Сувомеснатите производи од 1 август може да станат голем луксус бидејќи предстои сериозно зголемување на нивната цена. Според најавите, најголема промена во цените ќе биде направена кај саламите, шунките, печеницата, прашутата и колбасите, а причината е зголемената цена на суровината. Досегашните цени на сувомеснатите производи беа резултат на одлуката на местната индустрија да се снабдува со поевтина суровина од Канада, но сега и таа суровина ја изедначи цената со онаа на Европа. Берзи. За граѓаните цената на сувомеснатите производи и сега е висока. Скапо е. На ниски пензи скапо е. Па да, прилично. Скапо е, да. Спремно, платите и пензиите е превише. Компаниите производители ќе бидат принудени да ги зголемат цените, откако ќе ги потрошат за лихите од поевтиното канадско замрзнато месо. А според проценките, за лихите ги издржат само до крајот на јули. Велат од Асоциацијата на производители на овие производи. Во ваков случај, единствениот спас од повисоките трошоци во август е владата да се откаже од царината за замрзнатото свинско месо и на тој начин да не спаси од повисоките цени на колбасите и на саламите. Дали владата тоа ќе го направи во овој краток период? Компаниите од местната индустрија подолго време бараат да се отстрани царината на суровината на преработувачката индустрија, бидејќи, како што посочуваат, ние немаме домашно производство, а немаме ни доволно свежо месо за конзумација. Од Стопанската комора па перифираат дека домашните компании од местната индустрија плаќаат и до 40% царина за основната суровина, а тој процент е највисок во регионот. Како што дознаваме, најавеното поскапување на сувомеснатите производи ќе изнесува најмалку 20%.